време е за новата Анче. Иако за време на интервјуто добивме изјава од Анче дека не сака шминкање, средување и други работи за лицкање, магијата која со четката ја направи Катерина ја освои Анче комплетно. Па муабетот „А може ли да ми додадете сјај на усните?“ сите не изненади позитивно. И пред да се облече Анче, накратко, само да се потсетиме кои беа комбинациите од облека околу кои се двоумевме со стилистката Викторија Бурсаќ. Јас ургирав фустан да не биде. Значи, Али немаше шанси фустан да облечам. Па добро. Треба да се кратат овие. Супер, ако ќе ги скратиме. Може само помало бројче евентуално да нарачаме, нели? Не, не, ова многу ми се допаѓа. Кога станува збор за чевлите, заради отстранетиот дел од стопалото, Анче носи ортопедско помагало и не може да ги користи сите видови на чевли. Најдобро ѝ одговараат патики. Убавино, насмевни се, како ден. Вау! Убавино, насмевни се, како цвет. Да те видам, насмеј се. Леле, преубава си. Е, вака те личи. Леле, каква е. Гледај ја. Абе, гушни си ја другарка ти. Анче, преубава. Како се осеќаш со шминка? А, малце чудно, нели? Лицето кое... Е, дека не е лесно, ето, леле, преубава си. Леле, девојка. Девојка, смеј се, готово се, смеј, така ќе се смееш од сега натаму. Ептен те личи, ептен. Преубава си. Срцка. Убавица. Ај, ќе си седнеме? Не можев, ме расплака. Промената, трансформацијата и енергијата на Анче создадоа слика на една урбана девојка со блескави зелени очи, широка насмевка и голема самодоверба. А можеби веќе и ви заличе на некого кого сте го виделе од ТВ екраните. Анче изгледа ова чудо, никој вака немам видено дотерана и толку убава. И не ја запознав те она, ти друго девојче. И ми беше чудно како изгледа толку убава, а прекрасно девојче, што искочи од таква, од каква беше, сега каква е, поубава. И вака може да најде и поубава работа и поубаво, да знае како да се дотера и да најде начин како луѓето да ја гледаат поинаку, кога може да се дотера и поубава работи. Така е, Ивица. Се надеваме дека Анче брзо ќе најде вработување, а тука ќе ги повикаме и сите компании кои сакаат вреден работник да ја побараат Анче. Морам да кажам дека ми треба некоја минута, малку да се смирам, затоа што навистина ми се растрепери срцето кога ја видов Анче. Никогаш не сум ја видела во поубаво издание, сум ја видела во многу убави изданија. Прекрасно изгледа, дури не ми се верува дека она мало девојче што пред 23, 4 години го запознав со искривената марама, сега е ваква убавица и нашата фудбалерка, дека може да изгледа волку убаво со шминка и со ваков стајлинг, и не знам, едвај чекам да завршиме со снимањево да можам пак да си ја гушнам. Трансформацијата е одлична, направивте прекрасна работа и мислам дека секое женско, колку и да не сака шминка или да се дотерува, дека ужива кога ќе се види во едно вакво издание. И силна љубов, те чекам на брегот, Стефанија, љуби ме нежно, патни ме нежно и смири го брат. Јас сум Анче Стојова. Бев дел од емисијата ВИП на еден ден. Се чувствувам прекрасно, затоа што сама себе си не се познав. Значи, пред се, сакам да се заблагодарам на стоматолошката ординација доктор Жунгулова и секако на нејзиниот сопруг Тони, кој што ми го одзема стравот, затоа што јас бев, премногу имав уплав, бев премногу страшливо, забавно, ете, они беа тие кои што ми го одземаа стравот и направија да имам прекрасна насмевка и да се хранам нормално. Значи, шминката сум се шминкала јас до сега, но ова е феноменално. Презадоволна сум. Пријавете се во емисијата, нема да згрешите, ќе бидете презадоволни. Убавино, насмевни се, види брег. Езероно по тебе да фрла силни бранои, бен види. Убавино, насмевни се, смири ме. И на крајот ќе заклучам дека соништата сепак се остваруваат. Доколку вашиот сон е трансформација, тогаш пријавете се за учество во ВИП на еден ден. Јас и нашите соработници со задоволство ве очекуваме. Тебе, меѓу другото, има да чистиш, има да средуваш. Ја да чистам. Па све, да. Чистење, чистење. Цапа ќе чистиш. Цапа ти. Ќе чистиш, цапа држи. Ете така. Јас може да Можеш и ти да ѝ дадеш, да. Да видиме, сега сме за подароци, све. Не сум те гушнала, ама цел ден не те гушнав. Може ли сега да те гушнам еднаш? Ете таква убава еднаш и ја. Кате? Да. Ајде да видиме сега што има. Да, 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 гледаш? Она знае ја што сака, да. Еве ти, да. Видиш све. Па како? Она најдобро те знае. Ние се обидовме. Од таму ќе ставиш, да. Така, да. Со здравје да си. За небото да гори, изгори. Убавино, насмевни се, јас сум твој. Со тивка песна и силна љубов, те чекам на брегот, Стефанија. Љуби ме нежно, патни ме нежно и смири го бранот, Стефанија. Погледни ме, Стефанија. Погледни ме, залуди ме. Убавино, насмевни се, како ден. Убавино, насмевни се, види.